на економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, денес се потпиша меморандум за соработка со Flex Credit ДОО Скопје. Овој меморандум представува основа за реализација на многуидни активности во делот на образованието и предприемништвото како и финансиите. Од активностите како најзначајни ги издвојуваме реализација на практична настава на нашите студенти со тоа што ќе стекнат практични вештини како и работно искуство кое ќе им помогне понатаму во нивното вработување како и да бидат поконкурентни на пазарот на трудот, понатаму реализација на многу заеднички настани од заеднички интерес како што се тркалезни маси, семинари, обуки, учество во реализација на национални и меѓународни заеднички проекти и така натаму. Ја користам приликата да се заблагодарам на Flex Credit за укажаната доверба и за потпишаниот меморандум и да посакам понатамошна успешна соработка помеѓу двете институции. Најправен би сакал да се заблагодарам на Економскиот факултет при Универзитет Гоце Делчев Штип за покажаната доверба за оваа соработка, кој што денес го подпишавме, ја подпишавме со меморандум. Flex Credit е меѓународна компанија за финансирање. Постоиме во 4 држави. Во Македонија сме од 2020 во март месец. И со овој меморандум се надевам да ви ќе дадеме можност на студентите при Економскиот факултет да се допрат до реалната работна средина и да се вклопат во реалната работна структура. Предобивките од овој меморандум ги очекуваме од како ќе почнеме, а се надевам дека ќе имаме заеднички интерес заедно со студентите кои што ќе присуствуваат на нашата практична настава. Самата соработка ќе се состои во два дела. Прво ќе минат сите студенти на еден вид теорија, обука, а потоа и практика. Ќе дадеме можност да работат со нашиот систем, со нашите клиенти и сето она што го имат минато во теоретскиот дел да видат како изгледа на практика. Предобивките, секако, се надеваме да ги ќе бидат заеднички, така што ние би сакале на оние студенти кои што имаат заеднички интерес со нас, да ја овозможиме исто така и работни позиции во едина во Flex Credit.